Со ископување на четири нови бунари на планината Плачковица ќе се решава проблемот со водоснабдувањето на жителите на Лески. Луѓето кои живеат овде се соочуваат со големи проблеми, односно вода немале и по половина година. Ова е уште едно од ветувањата кои што го ветивме пред граѓаните на село Лески, дека со ископи на нови бунари на планината Плачковица, дека ќе го решиме проблемот со водоснабдувањето. Овој проблем, можам да кажам дека ќе биде решен, меѓутоа планираме уште неколку проекти, се со цел за да не ни се деси она што ни се деси минатата година, 6 месеци жителите на село Лески да имаат проблем со водоснабдување. Сепак, за конечно проблемот да биде решен, општината во наредните години ќе работи на проширување на капацитетите на филтер станицата и поврзување на Лески на градскиот водовод. Освен во Виничко, на копање на нов бунар работи и општината Чешиново-Облешево. Истиот ќе има намена да обезбеди дополнителни количини на вода во летниот период за жителите од селото, кога намалува капацитетот на издржливоста на постоечкиот. Ние очекуваме од 3 до 5 литри у секунда за дотур у резервоарот на вода, за тоа да го решиме крајно проблемот со вода за населено место Спанчево. Имаме недостиг во летниот период и тоа голем недостиг имаме. Поголем број на проблеми, луѓето имаат проблем по горниот крај што се од селото и многу тешко доаѓаат до вода. Доаѓаат до вода само навечер, у 12, у 1 сатот, додека преку дента имаат голем недостаток на вода. За изградба на овој проект, општината обезбеди средства во вредност од нешто над 2 милиони денари преку повикот за користење на ЕУ ИПА грант објавен од Министерството за финансии.